почитувани претставници на медиумите. Злоупотребата на предизборниот период и лицемерието на Маријан Ристевски и ВМРО-ДПМНЕ продолжува. 30-тина дена пред избори, градоначалникот Ристевски и министерката Канчевска-Милевска пред целата прилепска јавност само го повторија тоа што градоначалникот како расипана лента го повторува 3 години. Реконструкцијата на прилепскиот участок само што не започнала. Предизборно поскапување на гласачите, популистичка пропаганда, евтини трикови и манипулација, со еден збор, куп лаги. Господа од ДПМНЕ, 70 години ја игнорирате поновата историја на македонскиот народ, а денес се осмелувате да изјавите дека токму вие сте тие кои што се грижеле за наследството од тој период. Уште да изјавевте дека и Народноослободителната борба започнала во време на ВМРО-ДПМНЕ, иако вашиот идеолошки предок, Ванчо Михајлов, на кој што му поставивте восочна фигура во Скопје, соработуваше со фашистичкиот окупатор. Господине Ристевски, 6 години сте градоначалник на град Прилеп. Ниту со прст не мрднавте за да ја подобрите состојбата на участокот во Прилеп. Ако толку се грижите за спомениците во нашата општина, како можевте да си дозволите Меморијалниот музеј, кој е синоним за Прилеп и борбата против фашистичките окупатори, 2 години да остане затворен? За прв пат од неговото постоење, тој беше заклучен токму на 11 октомври, на денот на востанието, што е голем срам за Прилеп. Уште изјавувате дека пред затворениот участок ќе сте поставеле биста на народниот херој Кузман Јосифовски Биту. Само да ве потсетиме, вие, Маријан Ристевски, сте истиот градоначалник на Прилеп, кој во 2005 година го спречи поставувањето на споменикот на Кузман Јосифовски Биту на плоштадот пред Комерцијална банка. Повторно, предизборна манипулација. Ви благодарам.